Административните службеници или народски кажано државните чиновници во земјата треба да се намалат за околу 3000, смета професорот Драган Гуцевски од правниот факултет Јустинијан I. Нема оправданост за вработување на нови административци, посебно што во државата имаме 1700 службеници кои влегоа во државна служба според рамковниот и земаат плата, а немаат работно место. Во изминатите 3 години во пензија отишле 850 службеници кои се заменети и надополнети со нови, но нема податок што точно работат тие. Во наредниве 3 години се очекува уште 1100 да заменат во пензија. Еве, нека се направи некаков план на вработување во наредниве 5, 6, 7 години, од 16.500 да се спушти на 13, 13.5, или барем 14 или вработени во овој дел. На нас не треба даватели на услуги, луѓето кои што непосредно ќе работат за пружање на некаков сервис на граѓаните, а бројот на класична администрација нема потреба повеќе да расте. Гуцевски смета дека новите вработувања во градинките, здравството и социјалата се оправдани, но треба да сопрат вработувањата во војската и полицијата, се додека не се измери дали има пад на криминалитетот во државата. За Гуцевски проблематично ќе биде и новоформираното Министерство за политички систем, кое ќе ги преземе вработените од секретаријатот за рамковен. Ново министерство кое од старт има околу 1700-1800 вработени, не знаеме со која, со точно која цел ке се занимава. Повеќе би требало да разгледаме околу кадровската идна структура на тоа министерство. Не толку зошто дали ке се зголеми бројот на вработени нема, тие ке се преземат, тие веќе постојат, туку едноставно да се направи некаква функционална анализа однапред да се види која е целисходноста на таков тип на 16-то министерство. Просекот на платите на администрацијата се движи меѓу 21 и 23.000 денари и се уште е примамлива за поголемиот број на граѓани. Министерот Манчевски веќе објави дека бројот на вработените во јавниот сектор за една година се зголемил за над 3.000, па администрацијата сега број 132.000 лица.